Пратениците од власта и опозицијата на иста бранова должина за банкарските трошоци се согласија да им дадат поддршка на законските измени за заштита на потрошувачите, кога склучуваат договори за брзи потрошувачки кредити од 200 евра. Меѓутоа, од Министерството за финансии и од владата барат да се зголеми обсегот и ова да важи не само за малите заеми, туку за сите банкарски кредити и за стамбените и за деловните. Само така велат банките кои остваруваат екстремни профити ќе престанат да ги дерат граѓаните со високи камати, затезни камати, провизии на доместоци, па дури и казни за предвремено враќање на заемот. Пратеникот Ибраимовски бара износот на заемите што ќе бидат опфатени со законот да се зголеми од 200 на 75.000 евра. Банките сега работат, да не кажам, како лихвари кои ти го земат богатството, а не го осеќаш тоа со тие затезни камати што следуваат во изминатиот период. Со законот се предвидува годишната стапка на вкупни трошоци да биде најмногу 5 пати повисока од стапката на законската казнена камата, утврдена со законот за облигациони односи. Пратеникот Минов смета дека оваа разлика треба да се намали на 3 пати и со закон да се намали затезната камата. И секој од кредитокорисникот, некако сега, кога и не знае фактички што се подпишува на тие 5 до 7 страни од договорот за кредит, сега тоа прво му биде предподпишување на договорот предочено, така да он точно знае колку му се годишните трошкови за користење на кредитот и тоа по основи камата, по основ провизија, по основ надоместоци, данок и така натаму. Банките книжат и оваа година, би рекол јас, и екстремно големи профити, што у принцип не е лошо, но ако тоа е на сметка на граѓаните, е лошо. Законот се носи, вели министерот Тевдовски, за да се ограничи годишната стапка на вкупни трошоци на потрошувачките кредити, со што корисниците нема да платјаат прекумерни давачки и ќе се намали ризикот од влошување на нивната финансиска состојба. На тој начин, голем број од граѓаните, како кредитокорисници, имаат потешкоти при отплата на кредитот, при што најчесто се принудени да земат нов кредит за покривање на предходниот. До второто читање, пратениците ќе поднесат амандмани на законот, во кои ќе бидат вградени сите нивни барања и забелешки.